Го направивме профилот на Fiverr и, нели, до првите клиенти најтешко да се дојде. И поради тоа моравме да почнеме со некои од оваа перспектива смешни цени тоа време. Тоа беше 2019 година, кога започнав. Како изгледаше тој процес, што да ставам на профилот? Ова да го ставам или да не го ставам, вака да го напишам, така да го напишам, што ве прашуваа најчесто тие што ви пристапуваа со проекти или вие ги бркавте тие што имаат проекти па се нудевте сами? Така, бидејќи оваа платформа функционира на принципот клиентите да пристапуваат кон фрилансерите. Многу е важно да се направи добар профил и добри пакети со понуда на услугите. За да успееме тоа да го направиме, ние многу истражувавме како изгледаат профилите на оние кои што се веќе многу успешни на платформата. Особено, нели, во областа на social media маркетинг. И така наоѓавме, доаѓавме до конкретната содржина, што да ставиме, како да ни изгледа сликата, како да се представиме. Но се разбира дека моравме да почнеме скромно, бидејќи како нов селер или продавач на платформата, пред се ти пристапуваат мали клиенти, односно многу мали бизниси кои што и често и самите не знаат што точно им треба.